Три оранжерийски комплекси во Кочани, кои за затоплување во зимскиот период ја користат геотермалната вода, најавуваат дека ќе се откажат од услугите на подружницата Геотерма на комуналното предпријатие Водовод, ако се прифати барањето на управниот одбор за покачување на цената за 123,5%. Во заедничкото сообщение на фирмите Агротреф, Зелена куќа и Оранжерии Добра, се истакнува дека со предложената нова цена од 75,61 денар за кубен метар геотермална вода не постои никаква економска оправданост за нејзино користење како енергенс. Како правни субјекти нема да можеме да ја користиме водата од геотерма, затоа што производството на раногренераските производи ќе биде целосно неисплатливо. Според нашите пресметки, крајната цена што ќе треба ние како корисници да ја плаќаме за потрошен кубен метар ќе изнесува 92,2 денари, со оглед што на основната цена се плаќа данок за додадена вредност од 18% и плюс фиксна давачка од 2,1 денар за фондот за води. Очекувавме поскапување на енергенсот, но пресметките што ги направиле во водовод се нереални и примената на новата цена ќе значи прекин на нашето производство и затворање на капацитетите, истакнуваат одговорните во трите оранжериски комплекси. Со затворањето на капацитетите се додава дека над 150 луѓе ќе останат без работа, а наместо домашни раногренерски производи, граѓаните ќе бидат принудени да купуваат увозни, веројатно и поскапи. Одлуката за покачување на цената на кубен метар геотермална вода, што досега корисниците ја плаќаа по 33,82 денари, пред неколку дена ја донесе управниот одбор на комуналното предпријатие Водовод. Согласност за нејзината примена треба да даде Советот на Општина Кочани. Барањето за поскапување е една од точките на дневниот ред на седницата што треба да се одржи в петок. Новата коловозна лента на булеварот Стево Теодосиевски и нејзиното вкрстување со улиците Димитар Влаков и Страша Ербабче во Стришани, наместо современо и безбедно сообраќено решение по завршувањето на градежните работи, станаа проблем за сите учесници во сообраќајот. Граѓаните секојдневно реагираат до медиумите, со барање проблемот да се актуализира, а локалната самоуправа на Кочани да го реши во што пократок рок. Причината за тоа е едноставна. Ова е еден од главните сообраќајни излези од градот, а покрај тоа во околината има две училишта, трговски дукјани, спортска сала и други објекти. Пешачките премини се уште не се обележани. Возилата се паркирани од двете страни на булеварот и на улицата Димитар Влахов, а дел од сообраќајните знаци што важеа предходно се оставени, но создаваат забуна кај возачите. Од овде поминуваат поголем број ученици и пешаци секојдневно. Надлежните за сообраќајот од Општина Кочани истакнуваат дека се работи на решавање на состојбата. Ќе биде неопходна измена на постојниот сообраќаен проект. Општина Кочани има побарано промена на основниот сообраќаен проект за утврдениот режим на сообраќај по констатирани пропусти кои што се направени во однос на стационарниот и динамичниот сообраќај. Колегите кои што се од проектантско биро за изработка на сообраќајни проекти, теренски ја посетија општината, увид во документација, теренска посета со констатираните моментални состојби, со потребата за промената и на дополнување. Во следните 15 дена се очекува да се добие промена за основниот сообраќаен проект за село Педостиски и да се пристапи кон целосно опремување со хоризонтална и вертикална сигнализација. Дали тоа значи дека ќе почне да се користи и другата лента официјално на Стево Теодосиевски? Со добивањето на согласност од МВР врз основа на дополнувањето на основниот сообраќаен проект и издавање на решение за траен режим, да. Со измената на сообраќајниот проект во Стришани се очекува да се овозможи безбедно вклучување на возилата од Димитар Влахов и од Страшо Ербабче кон булеварот Стево Теодосиевски во правец на Кочанска река. Дополнително, со тоа што улицата Димитар Влахов ќе стане двонасочна, ќе се обезбеди и почеток на изведбата на новиот јужен булеварски влез во Кочани од правец на обиколницата кон Градовци. Нов резервуар за водоснабдување заедно со придружна опрема ќе добие Општина Зрновци, со што дополнително ќе се обезбеди потребниот притисок за корисниците од водоводната мрежа.
Резерварот ќе биде со капацитет од 60 кубни метри, а ќе се поврзе на постојната секундарна водоводна мрежа. Вредноста на целата инвестиција е над 2 милиона денари, а парите се обезбедени од Бирото за регионален развој. Договор за користење на средствата во висина од 2 милиони и 55.000 денари веќе подпишаа директорот на Бирото Рамис Реджепи и градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев. Со тоа, локалната самоуправа во наредниот период ќе може да почне постапка за избор на изведувач на градежните работи. Со вградувањето на новиот резервуар ќе се прошири капацитетот на системот за водоснабдување и ќе се зголеми бројот на домакинства кои користат вода од јавниот водовод. Освен тоа, ќе се постигне и намалување на оптовареността на примарната мрежа, а жителите ќе имаат постојан притисок во водоводот. Слична инвестиција имаше и минатата година, кога беше инсталиран нов резервуар за вода со капацитет од 50 кубни метри. Со тоа се обезбеди подобро водоснабдување на домакинствата кои живеат од десната страна на реката Зрновка. Музичко светлосен перформанс ќе се одржи в петок од 18 часот на споменикот на слободата во Кочани. На перформансот ќе настапат три диджејки од Косово, Србија и Македонија. Тие ќе бидат дел од новиот перформанс на платформата Терапија, што на овој начин сака да заживее објекти од културното наследство во Македонија. Свој настап ќе имаат диджејките Ода Халити од Косово, Чорбика од Србија и Илина Ангел од Македонија. Целта е повторно да се представи културното наследство на споменикот на слободата, изграден во 1981 година, како дело на академикот Глигор Чемерски и архитектот Радован Регеновик. За него неодамна беше најавено дека ќе се реставрира со американска финансиска помош од 254.000 долари. Комплексот на споменикот е во знак на сеќавање на историските борби на македонскиот народ од Илин ден до Втората светска војна. А во 1982 година е прогласен за споменик на културата и недвижно културно наследство. Платформата Терапија досега слични музички настани организираше и во споменикот Македониум во Крушево, како и на старата железничка и поштата во Скопје. Општинскиот Црвен крст на Кочани вообичаено на последниот четврток од месецот ја организираше редовната акција за крводарување. На септемвриската акција одзивот на хуманите граѓани беше солиден и на слично ниво како минатиот месец. Собрани се вкупно 30 единици со крв. Тоа е добар знак за успешно исполнување на планираните количини крв за оваа календарска година, истакнуваат Црвениот крст. Акцијата беше 16-та поред, што годинава ја спроведува Обштинската организација, а 9-та во просториите на Црвениот крст. Од таму патија благодарност до сите крводарители кои учествуваа во акцијата и помогнаа за незино успешно спроведување. Сдружението на граѓани Никола Мантов од Кочани продолжува со активностите за подршка на младинските категории фудбалери на фудбалскиот клуб Осогово. Членовите на сдружението донираа комплет тенерки за сите младинци, кадети и пионери на фудбалскиот клуб од Кочани. Се работи за 73 пара комплет горен и долен дел од тренерки брендирани со логото на Осогово. Од Фудбалската академија на Осогово искажа благодарност до членовите на сдружението за донацијата и за нивната континуирана подршка и ангажман за клубот. Од таму истакнуваат дека мисијата на Фудбалската академија е од стотината млади фудбалери да создадат и изградат првотимци кои што ќе ги бранат боите на Осогово.